Цивил регистрира над 70 случаи на нерегуларности нотирани од набљудувачите во изминатите 7 денови. Над 100 пријави дојдоа од граѓанки и граѓани од целата земја кои јавуваат за нерегуларности од најразличен вид во 14 категории кои ги истражуваме во текот на изборниот процес. Како што кажав, над 70 случаи се документирани, обработени од нашите наблюдувачи, од нашиот аналитички тим и во таа смисла забележуваме предвремено започнување на предизборната кампања во три случаи со три политички партии, меѓутоа ова всушност е само еден дел. Тоа што ние го забележуваме и го анализираме, исто така го пријавуваме до јавноста, веќе подолго време е дека Македонија се наоѓа во предизборна кампања, многу подолго време, отколку официјалниот почеток на кампањата на 21 ноември. Понатаму забележуваме злоупотреба на јавните ресурси на локално и национално ниво во 14 добро обработени и документирани случаи, нетранспарентно финансиско работење на институциите и политичките партии и злоупотреба на јавните ресурси во таа смисла. Злоупотребата на јавната администрација имаме обработени 23 случаи. Се работи за списоци со сигурни гласачи, списоци за присуство на митинзи, мобинг и политичка дискриминација. Она што е многу алармантно е, и тоа го кажавме во два наврати во изминатите денови и сакаме повторно да го потенцираме. Имаме 17 случаи на злоупотреба, различни случаи на злоупотреба на малолетниците во училиштата, средните и основните, и во еден случај дури и градинка. Буквално секое училиште е претворено во изборен штаб, каде што наставниот кадар во соработка со родителските совети вршат агитација, притисоци и уцени на врз родителите на учениците, користејќи ги учениците како алатка за да принудат да ги принудат граѓанките и граѓаните на соработка со владеачките партии. Присуство на висок представник на опозицијата, на СДСМ, меѓутоа тоа досега останува на ниво на наводи од страна на владеачката партија, каде што не видовме релевантни докази. Се надеваме дека ќе излезат во јавноста со релевантни докази за оваа злоупотреба. Како и да е, ние и предходно го кажавме, тоа и сега го кажуваме. Оставете ги децата на мира. Тоа што вие сакате да дојдете на власт не треба да се одразува на децата, на малолетниците, на учениците. Понатаму имаме два случаи на корупција на гласачите, документирани, и имаме една категорија која ја нарекуваме говорна омраза, закани и уцени. Тоа е широко распространето, имаме секојдневно многу случаи кои се пријавуваат од граѓанките и граѓаните и од граѓанските новинари, меѓутоа и во нашите и кај нашите наблюдувачи доаѓаат многу такви случаи. Тие број, тој број е во моментов непознат бидејќи цело време се менува, се зголемува и постапката за документирање и верификување на тие извештаи е во тек. Попречување на гласањето од јавни установи, институции и од јавни предпријатија, како и приватни компании, е можноста за таквото нешто е документирана во два случаи досега и се надеваме дека ќе престанат притисоците, односно темпирање на работното време на гласачите во недела, онака како што им одговара на одредени структури на моќта. И во два случаи, веќе едниот е добро познат во јавноста кој го откривме, се надеваме дека тоа таквата пракса нема да се случи. Насилство имаме документирано во 6 случаи. Тоа насилство е често физичко, меѓутоа и во 3 случаи имаме демолирање на изборни штабови. Насилството се однесува на физички напад на партиски активисти. Фантомски гласачи, ова е веќе подолго време тема која ја водиме, ја алармираме јавноста, ги алармираме институциите, особено Државна изборна комисија. Сметаме дека Државната изборна комисија, за жал, не успеа да се излече од партиската контрола,
не ја заврши како што треба работата околу ревизијата на избирачкиот список. Тоа е лош факт и се надеваме дека Државната изборна комисија ќе им излезе во пресрет на граѓанките и граѓаните кои не ќе можат да го осторат своето право на глас на денот на гласањето и дека брзо ќе реагираат во решавањето и едноставно ќе реагираат на решавањето во решавањето на овие случаи. Имаме 5 барања. Ова се категорични барања кои сметаме дека сите граѓанки и граѓани на Република Македонија ќе ги споделат со нас. Бараме од политичките партии веднаш да престанат со злоупотребите и со кршењето на изборниот законник и кодексот за изборите. Институциите, администрацијата и јавните предпријатија да профункционираат во согласност со нивните ингеренции и обврски пред граѓанките и граѓаните кои нив ги платјаат. Исто така, бараме транспарентност на финансиското работење на институциите и транспарентност во финансирањето на изборната кампања на политичките партии. Државната изборна комисија се ослободи од политичкиот диктат на партиите и да обрнат внимание на правото на глас на денот на гласањето и на едноставен, брз начин да ги решат проблемите. Бараме дебата меѓу политичките лидери, а не препукување од говорниците на нивните митинзи. На 19. септември оваа година упативме јасно барање со многу лесни услови за учество на двајцата лидери на двете најголеми политички партии да излезат на јавна дебата пред јавноста во Република Македонија. Еден од политичките лидери кои ги побаравме одговори веднаш позитивно на поканата, од другиот се уште чекаме одговор.